Новата генерација музичари од градов денеска и официјално беше примена во Основното музичко училиште Ордан Михајловски Оцка. На свечениот и малку поинаков и поинтересен прием присуствуваше и градоначалникот на општинава. При своето обраќање тој им посака добре дојде на идните ученици, многу успех, но и упорност и трпение од страна на родителите, бидејќи музиката е професија која го бара тоа, истакна тој. Учениците за овој ден беа посебно подготвени. Со своја музичка точка, свирејќи на инструментот кој е нивна пасија, се претставија пред присутните. Сакам да ви испорачам по една порака, да испорачам за сите нас. Пред се за родителите на овие деца, сакам да бидете како родители трпеливи, затоа што оваа уметност треба трпение и треба време за тие ученици да почнат да учат и да му ја дадете максималната поддршка на вашите деца, затоа што најпотребна му е токму сега. Вас, почитувани наставници, професори, сакам да ви упатам порака на најдобар можен начин да му го пренесете вашето знаење, како што, впрочем, го правевте и досега. И јас сум убеден дека тоа ќе го правите и оваа година. Тоа ви е ваша работа. На најдобар можен начин да ја претставите вашата уметност, пошто е ова уметничка работа и убеден сум во тоа дека ќе го направите. Нас како општествени работници, нас ни е должност и мој императив да направиме што подобар амбиент, подобри услови, како во училиштето, така и со нагледните средства на овие ученици, во смисла на музички инструменти, подобрување на нивниот квалитет, на нивниот број, за да можат успешно да ја завршат и оваа и наредните школски години. Оваа учебна година настава во музичкото училиште ќе посетуваат 60 нови ученици. Запишани се 60 вкупно оваа година, инаку во училиштето имаме 360 ученици, распоредени се во 30 паралелки и 10 класи. Голем е интересот секогаш. За жал, ние мораме некогаш и да одбиваме. Во Прилеп има многу музикални деца и се надеваме дека понатаму ќе се работи на капацитетите, да се отвараат и нови класи, што е за нас многу важно. Колективот е прекрасен, да речам, млади, амбициозни луѓе кои што работат со голем елан, со желба, со волја. Учениците настапуваат на многу натпревари и сето тоа придонесува родителите да сакаат децата да се запишуваат во училиштето. Се работи на тоа да се отвараат нови класи. Во очекување сме, се надеваме дека ќе добиеме одобрување на нови инструменти, а и понатаму ќе бараме. Бараме и корепетитор, бараме клавиристи, бараме виолончело, имаме потреба од уште хармоники, кларинети и така натаму. Основното општинско музичко училиште Ордан Михајловски Оцка од Прилеп е, како што истакнуваат оттаму, вистински расадник на таленти. Од ова училиште досега излегле врвни мајстори на разни музички инструменти кои израснале во вистински солисти, кои денес чекорат кон врвот, но и градат своја кариера.